Добро дојдовте назад. Јанаки, со Бугарите ситуацијата е таква како што е и со бугарската држава, меѓутоа државата наша е сега исправена пред еден голем предизвик, еден процес што ќе почне сосема неизвестно како ќе заврши, а тоа е мисијата отварање на устава со цел внесување на Бугарите во него. Целта е некако да се започнат преговорите, односно да се отворат првите поглавја. Дали што е полошо според вас за македонскиот идентитет? Да влезат Бугарите во уставот или Македонија да остане надвор од сите текови на Балканот? Зборувам за евроинтегративни. Не можете така ги поставувате работи, се невале сме политиска станица, бирате врата А или врата Б, меѓутоа формално ако ме прашате, знаете како. Ама таков изборот, размислете. Веројатно и таков изборот, меѓутоа или сме така притиснати да изгледа дека изборот, меѓутоа избор секогаш. Затоа реков така објективната реалност. Избор секогаш има, меѓутоа знаете како. Ако ме прашате дали формално би имал нешто против да се внесат Бугарите во уставот, одговорот е секако не. Меѓутоа во поширок контекст на и особено на состојбата која што е и пресијата која што прави Бугарија и роварењето на нивното разузнавање во Македонија, а нашето контраразузнавање спие инеција заврши работата, а тоа е на сите, секој што има кривичен проблем, преку вечер, после две книги прочитани, се само освестува дека е бугарин, и во тоа нема ништо лошо. Знаете како секој, мојот татко велеше, секој може да се чувствува како сака, меѓутоа мојот татко па велеше дека ја можам и Марсовец да се пишам, кога сите знаат дека сум влап. Е, сето тоа джабе. Условот да се бугарите внесат во уставот е проблематичен од следниве причини. Прво, во меѓународните односи постои нешто што се вика реципроцитет. А бугарската држава не само што не ги внесува, не се македонците исклучок, ние на друга националност нема таму графа. Мислам дека за прв пат сега може да се произнесуваат во последниот попис. Не само што не го признава постоењето на македонското малцинство во Бугарија, кое што постои сакале тие или не, има издружение и партии, туку и отворено ги негира, ги блокира на секој начин. Постојат така наречени, добро познатите 17 пресуди, се така наречени клон пресуди, односно кога еднаш ќе биде санкционирана државата при ЕСЧП, односно ќе се одлучи дека има повреда на конвенцијата, таа држава треба таа повреда да ја отстрани, а повторни пресуди се така наречени клонирани пресуди. Од друга страна, се сомневам и тоа веројатно ќе биде така, да тоа не се бара за остварување на никакви си права, затоа што и тука не се гледа по бројка. Знаете, некој коментира 3500 луѓе се на број по пописи, власите се малобројни во Македонија, па нивниот придонес во градење на државата е неспорен, секако дека има и негативни примери, меѓутоа не се работи тоа за бројка, туку се работи за фактот да тие тоа ќе го злоупотребуваат по тоа домациум, односно системски ќе пробаат да, барем тоа се моите сомнежи, се не претендирам да биде вселенска вистина, системски ќе се обидат да престават дискриминација врз бугарите, тоа веќе започна со барање на засебна комисија за дискриминација, што нема нигде да има една комисија за сите, а една само за бугарите, и гледате дека сега, значи, имате најнова работа, вие да, не знам, Ване Цветанов се самоосвестил дека е сега преку многу бугарин, откако не е македонски функционер, јас го видов од Нафталин, го извади овој господинов што беше на ВМРО наредна Трендафилов, и тој стана преку вечер бугарин, иако во минатото ги уживаше сите можни привилегии од оваа држава, и сето тоа е многу свесно роварење на бугарското разузнавање, меѓутоа ние немаме сериозна држава, тоа е факт, за да може нашето контраразузнавање тоа да го спречи. Сето ова ќе доведе до серија на блокади, целта е блатење на државата пред Европскиот суд за човекови права, а крајната цел е Македонија никогаш да не прогресира. Не е тоа битно дали е Европска унија, дали да прогресира како држава, затоа што влажен сон на Бугарија беше и остана Македонија, границата да биде отаде Охридското езеро. Добро, и не се утвори уставот и не влезат Бугарите во него. Дали ова омаловажување врз македонците во Бугарија, ова негирање на, како што вели Јанаки, македонскиот идентитет, дали ќе престане или можеби ќе се интензивира? Пак се враќаме на самиот почеток на мојот одговор. Идејата за внесување на бугарите во уставот, во македонскиот устав, е работа, колку што сум ја информиран, дека е работа на македонската влада која го подпиша, односно се завети со францускиот предлог дека ќе го отвори. Зема обврска. Зеда обврска, да, и дека ќе ја испорача таа работа во ноември. Најголемиот проблем, барем онака лично, граѓански, кога гледам и кога ги зумирам политиките во земјава,
сваќам дека за некој терет и за некоја реална состојба која треба да се заврши, ќе мора да ја преземе и ВМРО-ДПМН. Знаете како? Од СДСМ се очекуваше многу на самиот почеток. 2017 година јавев против СДСМ. Отворено. Јас почав да ги поддржувам, како се вика, на апологетски или ботовски, или не знам како. Немој да бидете толку строг спрема себе. Да, јас сум и построг од било кој што може да ми нафрли некоја лепенка. Ја имам уште пута пет за себе си. Лоши лепенки. Но идејата ми е следна. Кога видовме дека во тој манир на антивоена, на пацифистичка, па дури и хуманистичка приказка, имаме шанси да го решиме 30 годишниот спор со грците. И кога гледам дека тоа вртење од 180 степени и сега се вртиме да го решиме и вториот билатерален спор со бугарите. И страшно самата политичка партија се оштети во тие два договори. Зборам како партија, како сила, како снага. Некои работи не се завршија доволно добро. Еве, гледаме дека со судството како е, на тоа ќе разговараме понатаму во дебатата. Гледам дека имаат хуманистички и помирувачки елементи во самата своја државна политика. И единствен, како да речам, па и каприц, ако сакате, зошто ја поддржувам така, беспреговорно што се вели, бидејќи ова е првата политичка парадигма во последниве 30 години која се обидува на вистина нешто да поправи што било скаменето предходно. Предходната влада, да кажеме, знаеше дека ќе биде оштетена ако го допреше договорот со Грција, па цело време имаше своја мобилизацијска снага. Значи, само не решава и проблеми, остани некако да тавориш во лимбо ситуација. Така, Јовановиќ, меѓутоа ќе се служите, дека граѓаните не се сигурни дека ова ќе биде последното нешто што ќе им биде сервирано. После преспанскиот договор беше наративо дека ова е нек последниот компромис што мора да го направи Македонија, повеќе нема отворени прашања со соседите. Сега поголема планина. Животот не е фер. И единствено нешто е известно, само смртта. Ја имам таква некоја шашава логика у главата. А се друго е работа на компромис и работа на труд. Многу е полесно од човечка, од граѓанска позиција да ние сега се распуцаме тука во овој момент, овој го заплеска, овој му рече вака, овој му рече така, отколку да градиме, се зборувам во политичка смисла, во поширока смисла, отколку да градиме пријателство. Пријателство е многу потешко да го градиш, бидејќи бара поголем ангажман, бара поголем труд. ВМРО-ДПМН ја знае оваа перцепција, тие се многу јасни во своите ставови. И единствена инклинација која имаат со, ако сакате, и со бугарската политика, се ВМРО-ДПМН. Тие имаат онака, како кажам, она, и идеолошки јадра кои што се поврзани во тие две работи. И сега ја не знам кој ќе го превземе теретот, освен СДСМ, за да се вметат бугарите во уставните измени. Значи, некој терет ќе бора ВМРО-ДПМН како политичка партија, како важна политичка партија. Еве, не ја негирам, не ја дискредитирам, него едноставно мора да се создаде некаков политички консензус во кој ќе се отворат уставните измени, ќе влезат бугарите во уставот и ќе продолжиме напред. Што значи тоа напред? Дали има шанси повторно да не блокираат со некакво можно вето? Не верувам. Но еве, мора да даваме на таква практична основа. Чекор, така е. Значи, тоа е мојата... За цело време, господинот Јовановиќ се обидува, знаете, преска во првиот дел, Путин, Русија, Украина. Говориме за нашиот проблем сега, знаете, и се обидуваме, знаете, ВМРО-ДПМН, СДСМ. Во Бугарија има консензус по ова прашање. Например, ако отидете во Македонската академија за наука и уметности, таму се поделени наши академици за како понатаму во односите со Бугарија. Во Бугарија не се, Калиф е многу јасно, многу јасна позицијата. А така за цело време се обидуваме да зборуваме, мене ни ВМРО-ДПМН ни СДСМ не ме интересираат. Презирам мејнстрим политички партии затоа што се секташи. Меѓутоа, кои се тие андерграунд, некои има политички партии? Не. Не, значи не верувам на политичките. Сите политички партии се мејнстрим, нема во ред. Да не го губиме времето во идеолизирање, меѓутоа
Поентата ми е дека, значи, нема рацио кај бугарската страна. Ние можеме тука до утре да зборуваме дали било, значи, не може да е тоа пријателски однос. И проблемот е така поставен да е нам интенционално нерешлив од нивна страна. Тоа тие што го барат и не може да не верувате врз основа на тоа што се случи од подпишување договорот со Бугарија, прв пат се подпишува, ако не се лажам, 2018 година. Од 2018 година уште пет пати испорачуваа нови барања. И што е тоа што вас толку ве прави оптимист дека нема да има, дека нема да има нови барања? Понатаму знаете како се бара буквално влакново јајце, претепување што е за секакво осуда. Знаете како младиот Пендиков, јас тој во колумна го пишував, дали го претепале поради етничка мржња, што чисто што отворено се сомневам, или го претепале поради нерасчистени одолности или од X причини, е неприфатливо. Значи човекот е повреден и тоа е неприфатливо. Меѓутоа, гледаме на едно такво роварење, на одење на барање на луѓе кои што имаат кривично правни проблеми и тоа представување како тепање на Бугари, ако тоа е пријателството што ни се сервира, јас не би сакал да бидам пријател со такви луѓе. Сега веројатно лудира господинот Јовановиќ на цело време дека треба наведната глава Сабија не ја сече, што е може би формално точно, меѓутоа мене наведната глава ме асоцира на нешто друго многу погрдо. Не, ако може да реплицирам. Не ми се во таа смисла наведната глава Сабија не сече. Јас знам дека е многу полесно, ама ја следам, повторно ви велам, доминантната политика која правецот го движи цело време кон решавање на овој спор. И ако веќе имате француски договор. Ама добро, сакате да пофалите владата. Значи, браво за владата. Еве значи, супер, го разбравме тоа. Okay. Него идејата. Кажавте дека сте апологет, не дека. Значи добро, кажат. Тоа не е ништо спорно. Па не е за фалење, значи, не, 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 добро, не дека се фалам, него едноставно имам во овој временски период. А што е тоа што ве натера ве од 2017 сте биле против? Се дади, што е тоа што толку ве натера да... Кажав на самиот почеток. Добрите политики. Решавањето на 30 годишниот спор. Добро. Ја верувам во тие антивоени и помирувачки политики, навистина. Верувам у тоа, со цело моје срце, ја... За тоа го застапувам, цело време исти наративи зборувам, исти работи пишувам, мир, помирување. Ја знам дека е ова папагалски, знам можда во некакви други очи дека, може би како што вие рековте, дека е она, наведната глава Сабја не сече, но ја не гледам друг помирувачки наратив како овај проблем со бугарите ние ќе го решиме. Ја не гледам како освен во бугарите не сакаа да го решат. Тоа е проблемот, значи не е проблемот кај нас. Јасно е, не го барате кај нас проблемот. Јасно е, не го бараме, него зборот ми е дека ние мора да даваме некој шанси за пријателство, некоја пружена рака, комуникација. Дадовме, тоа е проблемот. Повеќе пати сме дали, 44-та година сме дали, 91-та сме дали, 2018-та сме дали, имало договор за добро соседство, така, каде што повторно се тие договори еднострани, ние правиме цело време отстапки. И овде живее миролјубив народ, тоа е факт. Многу добар и гостопримлив народ и тоа е исто факт. Меѓутоа, знаете како, веројатно има лимит колку назад до ѕидот можете да одите, затоа што на крај ќе бидете притиснати и ќе останете без воздух, затоа што гледате сега. Зашто беше лош договорот преспански, мислам, ноторно лош договорот преспански со Грција, ако велам дека во таа мера барем беа по принципиелни и завршија со барањата, затоа што кога еднаш ќе направите таков тип на одстапка, крупна одстапка, е илузиорно да верувате, затоа што добро поентиравте дека бевме убедувани тогаш во очи референдумот неуспешен, на кој што ни се продаваше како успешен. Тоа беше објективна реалност. Дека уште таа одстапката и толку на патот кон ЕУ, а да после тоа се испостави дека Бугарија сака да блокира. Ништо нема да спречи и Република Романија, која што води асимилаторска политика кон власите, односно ги представува како романци, а тоа не се, да утре рече дека во рете нас не ни интересираат Бугарија и Грција, ние си имаме наша политика и сметаме дека за да продолжите на патот кон ЕУ, треба да признаете тоа, или било која земја од членките на ЕУ со која што може би имаме отворени спорови, иако реално тука се нели во соседството овој тип на спорови. Во ред, ќе дојдат уставните измени на ред, сосем е јасно дека без пратениците на ВМРО да помене, со нивните гласови не се можни. Еве да речеме, нема уставни измени. И сега граѓаните го поставува следното прашање. Што потоа? Од опозицијата велат дека доколку тие дојат на власт, ќе го репреговараат договорот, некој вика дека треба и да се укине.
Дали е тоа дипломатски коректно или дали реално може да се раскине еднострано договорот? Што ќе правиме понатаму? Секој договор може да се раскине формално, ако гледате така. Не верувам на опозицијата дека ќе го репреговара договорот, затоа што е тоа веројатно политичко продавање на фусноти за прибирање на политички поени. Меѓутоа, вашиот став тргнува од еден еуфанатизам кој што кога нас грижливо се гради. Јас сум неутрален спрема Европската унија, не сум против зачлонување на Европската унија, меѓутоа и не би се самоубил ако не влеземе во Европската унија, така да вашето прашање тргнува тој фанатичен став и као да ние сега готово утре ќе пропадне државата. Ја мислам дека не е фанатично државата, граѓаните се грижат за тоа каде ќе оди државата, дека ако вела дека нема Европска унија, многу не е фанатично прашањето што сега. Точно, постојат држави кои што се во Европската унија. Затоа мислам дека квалификацијата фанатично прашање постојат држави кои што се во Европска унија како Романија и Бугарија, а не ги бива и се ноторно корумпирани. Постојат држави кои што не се во Европска унија, а ги бива. Така да не е секогаш влезот во ЕУ нормално предности постојат и тоа се побројни да не ги раздробуваме сега, меѓутоа не е тоа главен предуслов дека вие ќе се живеете во средна држава. Немојте да заборавите дека на Бугарија едно време беше забранет пристапот до фондови во ЕУ поради корупција, така да влезот на Бугарија во ЕУ не донесе многу по тоа прашање. Се да повторно е менталитетот на народот. Прецизни, донесе и дупло поголем животен стандард. За 100% го мислиш што подразбирате под дупло поголем животен стандард? Хипотетички, ако некој земал 300 евра плата, сега бројките не се точни. Ако стилјата била 3000, а сега 10000, веројатно и тоа влија на... Но мигуто се да не го во тој правец. Не, сакам да кажам дека не знам колку држи аргументот дека членство во Европската унија дека не носи ништо, ако ништо друго ќе ја фондови на распорање. Јас не го реков, туку реков дека кај нас така се представува преку пропаганда дека утре ќе пропадне државата ако не влеземе во Европската унија. Не, апсолутно тоа ниту го реков, ниту го. Затоа ви го велам, да се разбереме докрај. Апсолутно. Може само во дел од мојот почитуван соговорник Јанаки не се согласувам. Ја застапувам она хегеловска приказка во политиката дека државите мора да имаат правец и мора да се насочени кон некоја одредена цел. Во спротивно има шанси земјата да остане во лимбо, има шанси да јакнат десни популистички партии и ние да тавориме во голема сиромаштија и имаме шанси да се оцелиме од оваа земја. Во таа смисла, ја мислам дека е многу важно да тргнеме кон европскиот пат, од една страна, од друга страна, апропо Бугарија кога влезе во Европската унија, вчера или завчера читав еден податок дека откако е влезена Бугарија, од самиот почеток до денес, 65 милијарди евра се инвестирани од Европската унија. А сепак сега масовно се селуваат Бугарите, од што е тоа толку убаво во Бугарија? Дилемите кај граѓаните претпоставувам дека се нема дилеми за ја, меѓутоа прашуваат по која цена ние ќе отидеме таму. Бугарите масовно се селуваат од Бугарија, извинете што ве прекинувам, затоа што е тоа толку убаво и 65 милиарди влегле. Знаете, сме ги изнаслушале овие прикази на странски инвестиции во Македонија, колку странски инвестиции влегле. Значи, Бугарија забрзано се празни, бидејќи политиките на Ангел Джамбавски и Остани Морони, нормално дека не се добри за Бугарија. Се лопови како Джамбавски што продаваат пасоши на собствената земја за 1000 евра. Значи, знаете како сега ќе ви кажам, јас верувам во нас. Верувам во себе си прво, па после тоа верувам во нас. Јас например многу и кога се случи војната во Русија, например, кај нас има многу путинољупци кои што не ги разберам, например. Секој што кај нас навива за Украина или за Русија може слободно да се пријави и двете држави даваат инстант државјанство ако се борите таму за да не бидете тука кривично гонет, така го покрива, иначе украинската амбасада кај нас имаше и проглас што е кривично дело да се пријавуваат за учество во странска војска. Кај нас се забранет со закон, тоа знаете. Така. И веднаш да се пријават за доброволци и да идат ратуваат. Мене не ме интересираат ни Украина, ни Русија, ни Бугарија, јас живам во Република Македонија и мене тоа ме интересира затоа што имам деца и за жал се плашам за нивната идеја. Еднакја, ама не сме изолиран остров. Што се случува со Русија и Украина многу директно не задире нас. Во смисла на навивачки сумзонија, во таа, бидејќи кај нас сигурно сте ги слушнале тие моменти, многу луѓе ги подржуваат Русија и Путин, јас не сум еден од нив, многу луѓе ја подржуваат Украина и јас не сум еден од нив. Тоа ми беше поентата. Не знам што е прашањето. Не, мислам дека имате. Не, немам реплика. Реплика. Не. Добро. Ајде да се вратиме малце тоа што ќе се случува во парламентот. Има радни теории за тоа дека имало пратеници од ВМРО што биле расположени да гласат, па од тоа дека има пратеници од СДСМ кои што се подготвени да излезат од владеното. Но со што мислите вие што ќе се случува? Дали ќе гледаме некаква реприза од тоа што се случуваше со уставните измени за преспанскиот договор?
или со овој парламентарен состав сепак нема да видиме уставни измени? Па не знам, како ви кажам, сега да гледам на графчиња не гледам, ама јас по сакам. Не претпоставувам дека гледате туку да, чисто да, сега се... како аналитичар. Ова да, чисто малку како сатиричен ова коментар. Јас ви велам, единствена шанса за да се реши овој спор мора да има консензус на двете политички партии кои што се главниот стожер во собранието. И секоја одлука, ако ние не испорачаме уставни измени во месец ноември, секоја одлука има и своја последица во политиката. И јас се плашам од последиците, не се плашам од одлуката. Македонскиот народ и тоа колективно тело кое што се повикува на ние, а не на јас, никогаш нема да биде ништо друго освен македонско. Македонскиот јазик никогаш нема да биде ништо друго освен македонски јазик. И мислам дека има во јавноста многу замени на тези дека има шанси ние да си го разјадеме нашиот собствен идентитет. Не, ние, Бугарија. Така што некој ќе ни го негира нашиот идентитет или ќе ни го негира нашиот јазик. Тие можат до утре да пенават со нивните царистички, условно речено, политики, но ние имаме реална шанса да направиме уставни измени со свест од ВМРО-ДПМНЕ. Значи, они мора да се заложат во ноември месец или кога е веќе, октомври или ноември месец, да дадат поддршка на уставните измени, тоа не е ништо ни страшно, нити Бог да чува, и тоа сите го знаат. Не е ништо страшно да се стават бугарите, покраќе ќе се стават бугарите, се стават и црногорци, па ќе се стават Иванове, и... Иванове, зашто тогаш над 80% од граѓаните е последните испитувања? Па јас не верувам во тоа. Јас не верувам во таа арбитрарна бројка. Бидејќи пред 2-3 дена, кога беше во филхармонија бугарскиот уметнички, музички ансамбл... Филхармонија, тога. Во филхармонија, се извинувам, македонските граѓани аплодираа на тоа. А зашто не би аплодираа? Вие мислите дека ние ги мразиме бугарите? Не, именно, него зборот ми е дека има дека таа бројка не е релевантна, дека таа е октроирана, дека е арбитрарна. И мислам дека е во политичка, али во реалноста нема никој проблем од граѓаните нема никој проблем со бугарите да влезат во Устав. Можете вака да ја не верувам да во толкава бројка. Знаете тоа, 80%. Е, бројката, 80% да македонците нечат да влезат бугарите во Уставот, тоа ми е несватливо. Ние сум изненаден, не сум изненаден од ваквите ставови за тоа што како ја да не живеам во оваа земја, па да не знам луѓето што зборуваат и по кафани и по сокаци и по куќи. Ја знам дека тоа не е така. Ни имаме состојба во услови кога пред баш вчера, мислам дека беше, но нашиот премиер не избран од никого, како што ви кажа дека мене не ми е гајле народот, што би се отворено тоа го кажува, не со тие зборови. Бија кај да ние да сме го прашували народот, немало да има тоа, тоа и тоа и тоа. Овие реплика, овие само една слика на оно што го кажува премиерот, дека него не му е гајле, дека не било 80%. Еве, вие кажете некој вистинскиот процент. Не е тоа важно дали 80, 70, 60, 30%. Факт е дека македонскиот народ многу тешко го приема овој проблем и особено не ги прифаќа ултимативните политики на Бугарија. Тоа е факт, тоа не по кафана, тоа не знам на вистина дали живеете вие во Македонија и во Скопје да тврдите дека тоа не е така. Тоа е апсолутно така, секој ден го чувствувам и го и ми го кажуваат луѓе и повторно ќе ви кажам, значи тривијални се тие споредби со бугарскиот амбасадор, со бугарскиот ансамбл, биле и секогаш ќе бидат добре дојдени и некои добри домаќини. Јас на пример кога се само организиравме за Гоцева стража, односно на кога не пуштаа на гробот на Гоце, не знам од кои причини, веројатно таа самото еден беше суспендиран уставот, на пример имаше фоторепортерка од многу културна жена од здружение на фоторепортери, на кој што некој наш несовесен граѓанин ни се дереше дека е татарка. Јас лично реагирав и го замолив да престане. Значи не сме ние нецивилизирани, тие се нецивилизирани. И ако некој менува тези, тоа вие го правите со цело време, дали не бил народот бугарската екстрем
лингвистичка политика да. кој Македонија да, е да видам да признам да не помислам некој дека алудирате на видам дека сега ми кажам јас имав интервју за едно за една бугарска телевизија каде што се чудеше господинот поради моите ставови се чудеше господинот домакин кога му кажав дека сум јас секоја година во Бугарија мене да не ми е убаво таму и да не ги сакам тие луѓе сигурно нема да одам моите пари кои што ги заработувам да додам да си ги трошам во Бугарија јас преубаво си поминам во Бугарија преубаво се чувствувам во Бугарија доста близок народ нема збор културолошки да меѓутоа тоа што тие го бараат е мимо сите вери. Така да да ми се представо и господинот беше зачуден кога убедив дека секоја година сум во Република Бугарија и дека не сум имал никаков проблем нити ќе имам. Меѓутоа да се добре дојдени ликови кои што отворено венегираат во Македонија и македонската држава добро ајде на крај и реагираа, не ги пуштиа да влезат под притисок на јавноста, тоа сум убеден и да се цело време заменуваат тезите дека ние нешто правиме што не чини не. Напротив, јас сметам дека македонската политика е премногу попустлива и е македонската дипломатија неспособна во тој дел. Ние требаше да одиме и да бараме поддршка од државата Израел затоа што се директно засегнати од нивниот обид за ретуширање на историјата, да се оди во Јерусалим и да се каже тоа и тоа и тоа не е проблем и ние бараме вашата поддршка. Не е тоа наивна држава и мислам дека се разбираме во кој правец трашо е нашата, меѓутоа нашата дипломатија е во главном во правец на ведење на кичмата. Така, какви процеси можеме да очекуваме од државата според вас, секако доколку не се случи отварањето на уставот? Некој како што е виден латентен притисок гледат и најавата за или идејата ајде беше закупана многу брзо за формирање на заедница на албански тоа е проблем балон намерно да на за заедница за албански општини дали може некој ако пропадне целиот овој процес некој повторно да заигра на етничката карта а тоа беше Лафрин Гаш изјава да ако кој што има 08 не мислам тоа се сулуди пумпања на не знам некој погрешен национализам во таа албанска опозиција која до вчера беше власт. А јас може да го предвидам следново. Ако не ги направиме уставните измени, Албанија ќе продолжи да оди, бидејќи бевме во пакет со Албанија, нели така беше наштелуван наративот од официјален Брисел дека Македонија и Албанија ќе мора да ги завршат своите реформски задачи, да ги вметнат во уставот бугарите и да продолжат кон европскиот пат. Ако не ги завршиме во ноември, велам, се плашам дека ќе дополнително ќе јакне таа десница и ви реков ќе останеме во лимбо, а има голема шанса да во овој меѓупростор до ноември месец да Христијан Мицкоски отворено кокетира со некој албански, односно пардон, некој западни амбасади кои ќе бара да го поддржат на следните парламентарни избори со тоа што ја сум сигурен ако му се даде некаква гаранција во неговиот обсесивна памет и во неговата амбициозност и јаздисаност, да кажам, јас сум сигурен дека при евентуално добивање на власт, сега хипотетички зборуваме, дека он уште другата ден ќе ги вметне бугарите во устав. Значи, ја тука немам никаква дилема дека овие два процеси ќе се случуваат, ако во месец ноември не ги вметнеме бугарите во уставот и продолжиме. Многу сум против баба рога политики. Кај нас константно се води баба рога политики и за жал се злоупотребени македонските албанци за да бидат токму таа баба рога. Ако не влеземе во НАТО, ќе има, не знам, нема да можат албанците веќе да живеат тука бидејќи сакаат да бидат во НАТО. Ако не се случеле бугарските, ако не се случеле влеселе бугарите во, значи знаете како? Јас да сум албанец, таа реторика за мене би била многу навредлива, затоа што вие мене ме користите да сум баба рога за сите останати во населението. Јас сум израснал во старата Сокска чаршија, кај што 20 години имавме адвокатска канцеларија и воопшто не се такви размислувањата на македонските албанци какви што сакаат да бидат портретирани или можеби и користени. Така да таа баба рога политика покрај тоа што е штетна и не е исправна. Знаете, овој народ 5 века турско преживеал, така да можеме да преживееме и уште некоја година без ЕУ, а да останеме. Повторно е прашањето на која е цената која што се подготвени да ја платиме. Затоа што кога немате долен лимит, тогаш све и свашта може да се побара од вас. Мислите дека нема владата никаков лимит доле? Апсолутно не.
тоа мислам го покажува на дневна основа. Не збориме за внатрешно политичко, него зборам за, иако и таму немаат лимит, меѓу тоа на надворешен политички план покажуваат дека се подготвени, ама на баш се. Знаете како францускиот предлог е скандалозен. Меѓу тоа и нема право премногу македонскиот народ да се лути, затоа што јас бев пред собрание кога се гласа заклучуците, имаше на броја 300 луѓе, што е доста жално да се каже. Во било која нормална земја да се гласа таков тип на заклучуци, протестите би биле масивни, прашање и дали... Добро, зашто такава патешна мисле дека има? Ми на мирни. Па искрено да ви кажам, пропагандата си го прави своето, па и нека се налути слободно господинот Јовановиќ, се ангажираат ликови како него за да ни даваат пропаганда тука, кој што не се од побуди сега, како што тој се обидува да ги представи дека он се разбудил исто преку вечер и пробал да, него се други позадините зашто поддржува влада, меѓутоа пропагандата си го прави своето, меѓутоа и долгите години живеење во лимбо период како што тој го нарекува, што е факт, си го прави своето едноставно ако прашате, ако направите анкета и веќе точна бројка, ако направите анкета што најмногу сакаат граѓаните, тоа е да се иселат од државата. Да, бидејќи ако требале граѓаните како што велите да протестираат за договор кој што може да биде погубен за македонскиот идентитет и би на тој масивни тие протести и на тој да се појавиле 300 луѓе, да. Или не е толку страшен договорот или граѓаните се навистина апатични. Кај нас и не само што се апатични, кај нас и партијашите ја уништија државата, затоа што кога почнаа протестите против и кога две политички партии дадоа поддршка, беа прилично масивни, значи беше пуно пред влада и така натаму. Како почна да се пасивизираат политичките партии, имаше 300 луѓе пред собрание, што доволно говори. Да, дали може би излез од цела оваа ситуација ќе биде некој покомплексен политички договор пред се меѓу СДСМ и ВМРО ДПМН? И во ова студио неколку пати се спомена и законот за амнестија од настанет од 27 април, дека би можело да биде како повод за, како што се нарекува, македонско помирување. Знаете како, прво, ќе се вратам на вашето прашање. Вие знаете добро, ти Александр, знаеш дека јас 7-8 месеци одбивав да доаѓам во мисијата, затоа што, прво, бев страшно нападен, имав и купиште на смртни казни, тоа мора да го кажам. Закани, да. И не сакав да присуствувам на мејнстрим дебати со во вакви реномирани и големи мејнстрим политички емисии. Јас баш во се она што сум го читал и во се она што верувам е дека во политиката мора на крај да изнесе решение во помирување и договор. Проклеството наше е дека имавме два спорни билатерални договори. И јасно од Европа ни беше кажано, и тоа цело време го зборувам, од кога сум дојден последниве 3 години, дека ние мора да ги решиме двата билатерални спора, за да тргнеме во директни европски интеграции. Истата приказка ја имате и во Бугарија, ја имате во Србија со Косово. Значи, мора овој период, од 90-ти наваму, како го велат теоретичарите политички, посткомунистички период, да влезе во фаза на помирување. И за тоа имаме многу масни, силни и предлабоки аргументи зошто мора да влеземе во помирување. Кога зборуваме за дебата на медиум, ние треба да се научиме да комуницираме едни со други и да се спориме едни со други на еден поцивилизиран начин. Вечерво мислам дека го правиме тоа. Апсолутно, апсолутно. Ја само пофалам може во тоа. И имав одредено да признам стравување во таа смисла. Но, ви велам, теретот ВМРО-ДПМН мора да го нешто во оваа држава, он мора да подлежи на неговите рамени. Не може некој друг да ни грешава сите проблеми, а ние да дојдеме на власт и после да се мастиме тука. Едни ќе се мастат, други ќе лапаат тендери и така натаму. Ние ја знаеме парадигмата на ВМРО-ДПМН која ќе дојде на власт. Ја знам што ќе биде. Знам што ќе биде. Што ќе биде? Па ќе биде слично, како што беше со Никола Груевски. Ќе биде слично. Тие имаат обсесивна памет и се луѓе кои што само контролираат се живо. И се што, како се вели она, нема да смее пиле да прелета. Тие наративи се типични за десницата. И тоа ќе биде. И затоа велам ја, да се решат овие уставни измени,
во месец ноември и дај конечно да исчекориме во Видиновски, мислам дека ја исцрпивме и темата, сега се почнавме да се вртиме во круг, Јовановиќ цело време по второва ВМРО ДПМНЕ, ВМРО ДПМНЕ, ВМРО ДПМНЕ, некоја. И тоа во ред сега негово право, меѓутоа мислам дека и доволно ја исцрпивме темата. Моите позиции се тие што ги презентирав, тука ги презентирам, само би напоменал дека во однос на 27 април, дека на 16.3. ќе се става по образлагање на пратеник Дафина Стојановска од ВМРО ДПМНЕ 10 минутно, ќе се става на гласање дали ќе се прошири дневниот ред со таа точка и треба да видиме што ќе се случи. Јас апелирам до сите 120 пратеници да дадат поддршка. 48 досега јавно прокламирале дека даваат поддршка и обезбедено е потребното мнозинство. Јас не сум ова ми е во консултација со луѓе кои што повеќе се занимаваат со разговарате со пратеници од сите партии? Тематика да. Ние сме остварили средба од оние кои што не го поддржаа законот, сме отварили средба и со координаторот на СДСМ господин Јован Митровски, мислам дека беше многу коректен и културен човек, со Арбера Демио Дуи, со Маја Морачанинот. И како ми интересира, како ми образложувате законот? Законот го образложувам исто како што јавно повеќе пати сме го образложиле. Јас, мојот личен став, ставот на Драган Пешевски е малку поразличен, мојот личен став е дека тие луѓе степен на кривична одговорност апсолутно има и во нималку не го оправдувам тоа што го направиа, меѓутоа не се согласувам дека селективна правда е подобра од неправда, односно селективна правда е најголема неправда и тоа е факт и тоа ќе бидат методите да се надоврзам на тоа што го кажавте преска дали ќе има некој пратеници од ВМРО да помене што би гласале за уставните измени. Многу добро знаеме сите тука присутни целата македонска јавност какви методи се користеа за да се обезбеди тоа мнозинство, значи кривичен закон ник се менуваше, се намалуваше долна граница на казнивост, на санкција затвор, само за да еден син на пратеничка, која што потоа гласаше да добие условна казна на место затвор, се вадеа луѓе од притвор, се носеа да гласаат и такви некои методи кои што само се наоѓа оправдување за некоја повисока цел. Веројатно тоа ќе бидат и сега методите и воедно за разлика од Крсто Муковски, се знаете како премногу го спомнуваме цело време кога се збори со спорот за Крсто Муковски, меѓутоа за разлика од Крсто Муковски кој беше во притвор, не знам таму помалку од еден месец, овие луѓе се 6 години во затвор и ние сметаме дека е тоа доволно. Зошто не успеавме да направиме функционални институции без малку 30 години? Па затоа што премногу бевме обседнати со колективистичките политики, а премалку бевме обседнати со институциите. Тоа е главната забелешка на Европската Унија. Значи, мека власт, силни институции и јак систем. Сосема е неважно кој ќе дојде, ако имаш толкава сила на јаки институции. Затоа и денеска, например, и судството е во таква, да кажам, колабрирана состојба, ги гледате рейтинзите колкави се, од разни уплетувања на политички структури последниве 30 години и сега данокот на си го прави своето. Дали ќе можеме ние тоа сами да го промениме како систем, како држава, или без, како што велат нека, без европскиот процес и европскиот контролор, тоа тешко ќе ни... Ти ни бидејќи во државата има два наратива. Некој велат дека тоа можеме сами да се го сториме за нас и дека не треба толку се понижуваме, дека треба да чекаме некој од надвор да ни ги среди, а други велат се обидуваме 30 кусур години, не успеваме, треба од страна некој да дојде да не среди, вака народски кажано. Па да, имено, значи ти мораш да се подпреш на силите и снагите кои што ги имаш во институциите. Не може сега ние да воведеме некои нови судии. Кој треба да дојде сега да суди во име на македонскиот народ или во име на кривичниот закон? Не зборувам само за судството, генерално за и другите институции. Па и за другите институции. Значи, ние мора да се јакнеме како индивидуи, како граѓани, како институции и да разбереме дека во развиени земји имаш системите функционираат, партиите се менуваат, али институциите се јаки. И затоа не може да застрани земјата ниту во војна, не може да застрани ниту во сиромаштија и нема да има толкаво оцелување. Добро, прашањето беше дали можеме ние тоа според вас сами или мора некој друг да ни усреди? Па сами, нема кој. Значи единствено што велеше Славој Жижек, единствен што го чекаме сме ние. Нема кој да дојде. А поранишниот пример да... Заев што велеше Камшикаро треба да дојде да не среди? Па не верувам ја во тоа Камшикаро да дојде. Значи има во оваа земја и паметни луѓе и образовани луѓе, значи мора пак ви велам, нема кој друг да дојде осем ние сами. Ние сме тие кои што треба да ги јакнеме институциите, а политичките партии ќе се менуваат, една ќе дојде, друга ќе дојде, ама системот и институцијата мора да функционира. Имаше анкета дека 70% од македонските граѓани сакаат
странци да судат во Македонија, тоа се едни опасни тези кои што директно го подкопуваат суверенитетот, далеко од тоа дека верувам јас во капацитет има, меѓутоа колку има волја е прашање. Значи партијашите ја срозија оваа држава, од каде сакате, од која сакате институција да зборуваме, а најеклатантен пример за тоа е власта, односно третиот столб, тоа е судството, и ние имаме еден во кривично право, тоа, например, во кривичните постапки, тоа највидливо, недопустива симбиоза меѓу обвинителството и судот, која што секако дека влече корени од минатиот систем, односно од комунистичкиот систем, која партијата беше све и ја и во главном се беа бирани од еден ист центар. Меѓутоа и сега се бирани од еден ист центар, државата кај нас не смело на сили да се откаже од тоа да ги бира и дисциплинира обвинителите и судиите преку два комунистички останати тела, а тоа е Совет на суди и со судски совети и Совет на јавни обвинители, каде што патем не само што членуваат туку и председатели се луѓе кои што никогаш не биле судии во својот живот. Во смисла на тоа да моментално председател на судски совет е најмалку имам против таа жена, не ни познавам. Многу пати сум ја споменувал и можеби ќе си помислите дека јас лично имам против нејзине што не, меѓутоа факт е дека од позиција на стручен соработник во кривичниот суд се катапултираше до човек што треба да оценува апелациони судови, суди и врховни суди. Никој не гледа зрак светлина, вие секој ден сте низ судовите, гледате барем зрак светлина дека можеби нешто ќе се промени. Знаете зашто сум песимист во тој дел? Затоа што паметните и добрите се откажуваат после толку години гледање дека неа бива работава и гледаат да се иселат, некој како мене со специфично образование и не баш може да се исели и да се исели туку и така, меѓутоа не гледам волја кај нас кај политичките чинители, оставете ги празните флоскули во опозиција, највлажен сон им е судството. Инаку се согласувам да е барем судството како што треба, значи МВР може да биде корумпирано колку сака, цела влада може да биде корумпирана колку сака, ако е судството како што треба. Цел систем ќе го контролира. Точно. И она што мене ми пречи, да, тоа лично го знам и го гледам, да за волја на вистината, најголемиот дел од судиите и од обвинителите се и професионални, се и трудолюбиви и така натаму и така натаму, меѓутоа за жал се знае кои конците ги влече. Едноставно им се импутира комунистичко тело, судски совет, совет на јавни обвинители кои што ги водат луѓе кои што се избрани од партијата. Значи излегува слики стикани со политичари кои што случајно се нашле таму. Таков е случајот и со обвинителството на организиран криминал и вие имате една таква состојба. Така да, ако сакате, кога ќе дојдеме евентуално до тоа поглавје на Европска унија за владење на право, овие работи секогаш дека ќе испливаат како проблеми и нема да од Европска унија да ни аплодираат. А ви благодарам на двајцата за учеството во вечерашната емисија. Ја неки прв пат претпоставувам нема да биде последен. Добар домаќин ме претпоставувам. Не бевте лош, инаку морам да истакнам дека повеќе луѓе ми пишаа дека не треба да учествувам со господинот, без да го навредам со господинот Јовановиќ, јас во принцип сакав да ви спочитувам вас или телевизијата, меѓутоа дека го перцепирам како штетна појава и владина пологет, тоа е факт. Океј, ви благодарам уште еднаш, почитувани, ви благодарам и вам и останете со програмата на Канал 5.